зората, како брод, се спушта во езерото да броди. Ја носат, ја носат и ја заплискуваат крај брежните води. Езерото се буди и го отвора својот прозорец син. Планината на рамена со облак го крева на небото како джин. Во водата, како прсти златни се забодуваат сончевите зраци, па ти се чини езерото и тие меѓусебно се носат на раце. И додека ветрот на сите страни јурејки за кајчињата се прикрепува и држи, и тој по него се впушта и скока како куче што лае и држи. Плис, плюс, плас. Излетувам на брегот во еден скок. Плас. Плюс, плас, плис, велам и јас. Удирам, се враќам, повторно земам сила и плас. Плис, плас, плюс. Плистувам по голите ножиња на трските. Плис, плис, плис. Плис, плис. Или по вратата на некоја шпила. Иако нема некој да го викне, негде да појде или нешто да сврши, останува на брегот како дете занесено во игра и како конче не спесокот врши. Плис! Плас! Плис! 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 Плас! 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 Малечко мое. На светот најсладко што е, па сонот малечко мое. Сонот разни сказни плете, сони пете, разни пете. Гле стојан, че сладко спи, расте ме, а и мие. Чу, чу, чу.